Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Министерството за внатрешни работи цел ден молчи за петте патнички возила што поминале ноќеска на граничниот премин Деве Баир во време на полициски час, кога преминот на граница е забранет за возила. Според службената белешка што објавија медиумите, јасно се гледа дека во 1 часот по полноќ поминале пет патнички возила и тоа по насока лично на Зоран Заев. Тука има неколку дилеми и одговори кои треба да ги даде и Зоран Заев, но и владата. Најпрвин, со кое право и кои ингеренции Заев лично се јавува да се пропуштат патнички возила на граница во време на полициски час? Кај кого интервенирал Заев и кој е тој службеник што ги прескокнал работните протоколи и го послушал премиерот кој не смее да издава вакви наредби, како што и не смее вработениот на граница да прима вакви наредби од премиер? Што превезувале тие пет патнички возила и кои се луѓето за кои Зоран Заев лично ургирал да бидат пропуштени ноќеска? Дали ова е уште еден потенцијален шверц кој се обидува да го одмолчи и сокрие Министерството за внатрешни работи? Заташкувањето на ваков случај е само потврда дека власта се обидува да сокрие нешто, а лично за тоа е одговорен Зоран Заев. Кршењето на законите не е ништо ново ниту за Заев, ниту пак за власта.